Анкети на Радио Илинден Мелбурн. Македонија слави 21 година самостојност и независност. Ова е голем ден за македонците и за целиот македонски народ. Репортерот на Радио Илинден Мелбурн излезе на терен и ги запраша нашите граѓани што имаат да и посакаат на својата татковина по повод незиниот роден ден. Денеска Македонија слави роден ден, а на славениците секогаш им се посакува нешто. Што македонските граѓани имаат да и посакаат на својата татковина по повод незиниот роден ден? Дај вечно, народот да биде среќен во неа. А младите највише? Ја би порачал на Македонија да влезе во Европската Унија. Па и посакувам да биде силна, моќна, обединета, економски да зајакне што поскоро. Посакам, значи, што побрзо да влезе во Европска Унија, биде економски, значи, јака, силна, моќна. На Македонија јас си посакувам мир, спокој, единство и добра економија. Се друго може да се купи на пластичарската улица.